Патеката на Петко ќе ги учи децата за биолошката разновидност на Пехчево. Станува збор за патека долга 4 километри, која поврзува две важни места во општината. Со информативни и едукативни табли и уредување на целата патека го поврзува едукативниот центар во село Негрево за зачувување на природата, кој што исто така е проект финансиран од страна на програмата за зачувување на природата, со инсектојадното растение Дросера ротундофолија, кое што се наоѓа на местото викано Јудови ливади. Целта на патеката е знаењето стекнато во училница да се надополнува со практично знаење во природа. Првите 30 ученици го поминаа првиот час на отворено. Ги погледнаа сите информативни табли и научија нешто повеќе за она што го има во нашата природа, значи за животните, растенијата, растителните и лековити билки кои што вираат во општина Пехчево и научија голем дел за тоа како треба да ја зачуваат природата, а на некој начин и да ја искористат. Едукативната патека е дел од проектот кој го спроведува Здружението ОХО и е дел од програмата за зачувување на природата во Македонија. Сите активности финансиски се поддржани од Швајцарската агенција за развој и соработка.